Се уште нема договор меѓу администрацијата на Бајден и законодавците во представничкиот дом, што е под контрола на републиканците за ограничувањето на владиниот долг. Белата куќа вели дека разговорите се конструктивни, но републиканците обвинија дека кај извршната власт чувствуваат недостаток на итност. Мартин Николовски се јавува од Гласот на Америка. Мартин, како течат преговорите? Гордана, добро вечер од Вашингтон. Еден ден откако председателот на представничкиот дом Кевин Мекарти и председателот Џо Бајден се сретнаа во Белата куќа, портпаролката Карин Жан-Пиер за медиумите рече дека, цитирам, ова е итно, не е политичко и е завршење на работата и бизнисот на американскиот народ. Коментарите на Жан-Пиер следат по забелешките на главниот републикански преговарач, законодавецот Патрик Мекхенри од сојузната држава Северна Каролина, кој рече дека чувствува недостаток на итност од Белата куќа навреме да го реши буџетскиот ќорсокак за да се избегне потенцијално хаотично федерално неплаќање. Разговорите меѓу двете страни прекинаа вчера без никаков очигледен напредок кон договор што ќе му даде дозвола на американскиот оддел за финансии да го надмине сегашниот плафон од 31 трилиони американски долари и да продолжи да позајмува пари за да го плати за останатиот долг на владата. Мартин, до кога е крајниот рок за постигнување договор? Гордана, секретарот за финансии Дженет Јелен предупреди дека одделот ќе остане без пари до 1 јуни, што би можело да ја принуди владата да не ги плати долговите, втургнувајќи ги Соединетите Американски држави во катастрофална рецесија и создавајќи превирања на глобалните пазари. Републиканците во представничкиот дом бараат од администрацијата на Бајден да се согласи да ги намали федералните трошоци назад на нивоата од 2022 година. Белата куќа предложи замрзнување на федералните трошоци на сегашните нивоа оваа година и сака да стави крај на даночните улеснувања за побогатите американци и некои корпорации. Председателот Бајден, но и председателот на представничкиот дом Кевин Мекарти ги отфрлија конкурентните предлози, но некои медиуми велат дека потенцијалниот договор би можел да вклучи враќање на 30 милиарди американски долари неискористени средства за помош на пандемијата на COVID-19 и реформи за поедноставување на процесот на одобрување на нови енергетски проекти. Гордана? Мартин Николовски се јави од Гласот на Америка.